решивме голем проблем за најранливите категории граѓани кои досега мораа да плаќаат партиципација за здравствено лекување само затоа што Фондот за здравствено осигурување и ова министерство си ја префрлаа одговорноста која институција ги издава потврдите. Меѓу првите чекори што ги презедов е решавање на овој проблем. Иницирав состанок со представник на Фондот за здравствено осигурување и ги усогласивме сите идни чекори во нашето заедничко постапување во врска со овој проблем. Не постојат законски пречки за ослободување од партиципација за децата со посебни потреби, корисниците на постојаната парична помош, лицата сместени во установи за социјална заштита и во друго семејство и лицата со интелектуална попреченост без родителска грижа согласно Законот за социјална заштита. За таа цел изготвивме и до центрите за социјални работи доставивме 8 унифицирани потврди за статусот на корисникот на едно од горе наведените права. Со тоа обезбедивме поедноставено и поефикасно остварување на правото на ослободување од партиципација и ги надминуваме недоразбирањата која институција ги издава потврдите. Сега центрите за социјални работи, во зависност од тоа дали корисникот е здравствено осигурен од Министерството за труд и социјална политика или по друг основ, задолжени се да издаваат потврда согласно основот на осигурување. Дословно тоа значи дека еден вид на потврда ќе се издава на деца со посебни потреби, корисници на постојана парична помош, лица сместени во установи за социјална заштита и во други семејства и лицата со интелектуална попреченост кои немаат родителска грижа, кои како корисници се здравствено осигурени преку Министерството за труд и социјална политика, во која ќе биде нагласено дека истите се ослободуваат од партиципација и средства за партиципација, та ќе бидат наплатени од Министерството за труд и социјална политика. Вториот вид на потврда ќе се издава на горе наведените корисници, кои се здравствено осигурени по друг основ. За овие корисници, центрите за социјални работи ќе издаваат потврда дека се корисници на конкретното право и дека потврдата се издава за да послужи за ослободување од партиципација за здравствените услуги која целосно ги покрива Фондот за здравствено осигурување. Центрите за социјални работи веќе задолжително постапуваат по оваа писмена инструкција и од денес сите корисници кои имаат потврда, имаат потреба од ваква потврда и добивање на ваква потврда, можат истата да ја добијат од центрите за социјални работи. Нашиот приоритет е грижа за корисниците и за граѓаните и така ќе продолжиме да работиме. Благодарам, поврзано со ова тема, јас можам да ви ги доставам обрасците да ги имате како обраци за увид, што се доставени до центрите, за да се избегне разноликоста во давањето на потврдите, а со цел да се излезе во пресред на луѓето кои што досега од шалтер до шалтер одеа и се прашуваа која институција е надлежна да ги издаде овие потврди. Од денеска тоа прашање е решено. Повелете со прашања. На градините, кога некои градините се оштетени од земјотресот, кога ќе се реновират? 11 октомври е за оштетена болница, а не е правено уште ништо. Така. Во врска со градинките кои што имаат пријавено до Министерството за труд и социјална политика претрпено штета од минатонеделните земјотреси, сакам да известам дека како Министерство за труд и социјална политика ги направивме сите чекори што се во наша надлежност во делот на инспекцискиот надзор кој што го направивме и врз основа на што дадовме согласност на градинката да направи распределба на децата во други две градинки во истата населба за да се отстрани можноста за попречување на работата која што ќе започне, се надевам, следнава недела, врз основа на проценките што ги направивме и ги утврдивме како штета во градинката. За да
добиеме и да, да дадеме согласност за времено запирање на згрижување на децата во градинката 11. октомври, што примарно ја покренува како постапка Советот на Обштина Бутел. Побаравме да го добиеме записникот од Институтот за земјотресно инженерство, кој што извршил увид во зградата на градинката и констатирал сериозни нарушувања на самата градба, што бараат интервентно коригирање. За таа цел, Министерството за труд и социјална политика издвои средства и направи соодветен премер и пресметка за сите штети кои што се настанати во градинката и веќе од денеска ја започнуваме постапката која што ќе обезбеди инвеститор кој што тоа треба да го санира во градинката. Нормално, тука Обштината Бутел треба да го достави она како основач на градинката, треба да ги достави сите потребни документи по однос на давањето на согласност за временото забранување на згрижување на децата, додека трае реновирањето на самата градинка. Исто така, ние, кога го извршивме увидот во 11. октомври, упативме апел до сите градинки кои што имаат претрпено штета од земјотресите и имаат наот и записник од Институтот за земјотресно инженерство да ни ги приложат за да можеме да пристапиме кон истата пракса и да се вклучиме како инвеститор и да ги коригираме условите во кои што ги изгрижуваме нашите деца.